18 компании преку проектот на УСАИД за микро и мали претпријатија, кофинансиран од владата на Швајцарија, имплементиран од Центарот за развој на претприемачи и менаџери на ЦЕЕД Македонија, денеска во винаријата Стоби во Градско беа учесници на мини сајмот, каде го презентираа своето производство и можности во областа каде дејствуваат. Истовремено тоа беше можност да се вмрежат со други компании и пласираат во економската сфера меѓу македонските компании. Промоцијата на производството и услугите беше можност за развој на бизнисот на новите бизнис фактори на микро и мали претпријатија. При тоа, Едвард Гонзалес, генерален директор на Канцеларијата за развој на мисијата на УСАИД во Македонија, ги посети и рече дека по 5 години овој проект отвара можности за претприемачи кои можат да учат едни од други и да го подобрат своето однесување како менаџери во областа на менаџерските вештини. Билјана Дамевска, пак, која е заменик директор на проектот за Македонија, меѓу другото подвлече дека претприемачите кои се овде денес подготвија специјална саемска програма за останатите и се очекува да имаме успешен ден во однос на остварувањето на нови соработки. Инаку, овој проект започна да се реализира во јули 2011 година, истиот е тежок 3 079 400 долари, а се имплементира во осум региони во Република Македонија. I'm very happy to be here at this networking. Огромна чест ми е тоа што денеска имам можноста да присуствувам на овој заеднички настан за вмрежување, кој е финансиран од страна на УСАИД и кофинансиран и во партнерство со влада на Швајцарија. Овој проект е лансиран, односно започна во јули 2011 година, кофинансиран, како што спомнав и претходно, нели, од страна на УСАИД и владата на Швајцарија. И истиот проект за микро и мали претпријатија има целта да им помогне на претприемачите и на менаџерите да ги развијат своите капацитети, нели, во разни полиња од полето на нивното бизнис работење. Во изминатите 5 години, овој проект им даде можност на претприемачите да учат едни од други, да ги подобрат своите, нели, менаџерски и вештини за работење на нивниот бизнис, да го зголемат нивниот пристап до нови финансиски фондови и секако да ги развијат своите бизниси како на локално, така и на регионално ниво. Денеска среќен сум што со нас се присутни овде 18 излагачи, наши учесници во овој проект за микро и мали претпријатија, кои ќе ни ги представат нивните производи и услуги што ги имаат развиено во текот на нивното деловно работење. На овој мини саем ќе видиме многу интересни производи, веќе созреани производи кои се презентирани од страна на претприемачите, како и интересни и иновативни бизнис, нели, идеи. И во самата обиколка што ја направив, нели, на самите штандови, видов многу интересни производи и верувам дека истите ќе имаат огромен успех. УСАИД во Македонија работи во делокругот на приватниот сектор, односно ги поддржува активностите во приватниот сектор и ги поддржува претприемачите и сопственици, нели, на бизниси да го подобрат и развијат своето работење. Ние сме многу горди затоа што огромен дел од нашите учесници во проектот имаат одлични успеси. Горди сме на поддршката што им ја даваме и јас ја користам приликава да им посакам многу успех во нивното понатамошно деловно работење и ви благодарам однапред за вашето присуство. Од отпочнувањето на проектот во 2011 година до сега, скоро секоја година организираме по три до четири настани од ваков тип, односно настани за вмрежување, каде што целта ни е нашите бизнисмени, сопственици на микро и мали бизниси од цела Македонија да се запознаат, да ги разгледат можностите за соработка. Меѓутоа, овој настан денес, мини саем, е прв кој што го организираме. Целта ни беше да им овозможиме на овие луѓе за прв пат да се презентираат как на саемско излагање, бидејќи многумина од нив никогаш немале шанса да присуствуваат на некој саем. И тоа што е интересно за денешниот настан е, овие луѓе денес имаат подготвено специјални понуди, кои што ќе им ги понудат на останатите претприемачи и се надеваме дека ќе отпочнат нови соработки, што е и нашата цел со овој настан.